понякога мирисът на пролетта и слънцето се енергия. Кога всеки километър в лето значи сила и изтрайност. Кога есенският дожд е инспирация за успех и среќа. Кога секоја преградка во зима дава сигурност и безгрижност. Сончев витамин во секој ден од годината. Витамин D3 на алкалоид. Повеќе од витамин. Кафетин Колд – ефикасна комбинација за ублажување на симптомите на настинка и грип. Ги намалува болките, ја намалува телесната температура и секрецијата од носот и ја ублажува кашлицата. Лекот содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита опатството. За индикациите, ризикот од употреба и за несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет. Токму затоа го креиравме новиот дизајн на Магнезиум 400 Plus B комплекс за секојдневна употреба под брендот Multi Essence. Од сега со три нови премиум производи, мултивитамини и минерали во форма на таблети и кесички за директна употреба. Multi Essence е нашиот влог за здраво секојдневие од Алкалоид. Ефикасен при главоболка, забоболка, болки во грбот, мускулни болки и ревматски болки. И, ти најдов. Што тоа? Побрзо до целта со Блокмакс Рапид. Пред употреба внимателно да се прочита упаството. За индикациите, ризикот од употребата и за несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Убави мигови се случуваат меѓу две трепнувања. Убави спомени се оживуваат меѓу две насмевки. Важни одлуки се носат меѓу две воздишки. Иако кратко, времето меѓу две трепнувања е нашиот контакт со себе и околината. А првиот контакт е најважен. Во потребата да ја заокружиме линијата за комплетна нега на очите, ја обезбедивме формулата на Проколин Софтленс, повеќенаменски раствор за меки леќи, со кутија за чување на леќите. Почувствувај разликата со Проколин Софтленс, заедно со останатите производи за комплетна нега на очите. Од Алкалоид. Пред употреба внимателно да се прочита опатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несеканите дејства на медицинското средство, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Колеги, кога се користат пробиотици? Кога пиеме антибиотици? Кога ни е надвен стомакот? Кога имаме диареа? Кога одиме на пат? И за одржување на нормална рамнотежа на цревната микрофлора. Диастоп Директ. Прашок за директна употреба. И Диастоп пробио капсули. А од сега и капки Диастоп за бебиња, кои може да се користат од најмала возраст. Диастоп за вашите стомачни тегоби од Алкалоид. Пред употреба да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употреби за несаканите дејства на граничниот производ, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Thank you.
Може да... Почитувани гледачи, добар ден и спортски поздрав от салата во автокоманда. Во очекување сме на почетокот на надпреварот меѓу тимот на Мулти СС и гостинската екипа, екипата на Пролет 62. Секако надпревар од 11-тото коло од Б групата од ракометната Суперлига. Дуел на две екипи кои што имаат секако своји планови пред се тимот на Пролет кој е во борба за освојување на едно од првите четири места кои што ќе водат потоа и продолжување, односно надпреварување во на плейоф Суперлига, додека за екипата на Мулти СС, односно помладиот или младиот тим на Алкалуит, ова се надпревари каде што треба да се стекнува искуство, надпревари каде што треба да се зголеми бројката на, на дуели, односно надпревари во нозете на младите ракометари кои што се пред се составени од играчи кои што се од младинскиот тим. Кога сме кај овие воведни делови од 11-тото коло во очекување секако и на почетокот на надпреварот, каде што во сини дресови ќе биде домашната екипа, тимот на Мулти СС, додека во зелено, светло-зелени дресови ќе бидат гостите тимот на Пролет. Што се одесува до составите на тимовите? За гостите ќе настапат на голманските позиции се Андри Петковски и Данило Михалевич, потоа Јовановски со број 3, со број 7 Крсевски, 8 Пецаковски, 9 Василевски, 10 Кочаров, 11 Додевски, 13 Димов, со број 15 капитенот Андоновски, 19 Мајнов, 20 Димковски, 21 Стојановски, 31 Јачев, 71 Палевски и 99 Арсеновски. Тренер на екипата од овој надпревар, од ова коло е Александар Јович, кој предходно беше на клубата на македонскиот првак Еврофарм Пелистер, додека во ова улога е од понеделникот кога и започна со работа со ова екипа. За домашниот тимот, тимот на Мулти СС ке настапат со број 1 Ермановски, со број 12 Трајковски, 16 Василевски, тоа е тројката голмани, потоа со број 2 Димевски, со број 3 Костовски, број 5 капитенот Илиевски, 7 Димитар Узунчев, 8 Петрески, 9 Трајчев, 18 Тодор Узунчев, 17 Теодор Тодевски, 19 Мартин Димовски, 21 Олег Јорданов и со број 22 Валентин Карасманакис. Тренер на екипата Иван Марковски. И кога сме кај двајцата тренери, секако неколку интересни податоци во текот на мечот, а оно што значи официални лица на денешниот надпревар се Димитар Митревски и Благојче Тодоровски, суди од Битола, како и Игор Огненов, кој има улогата на делегат исто така од Битола. Инаку тоа се дел од нашите меѓународни суди, кои што судат и на нелионни надпревари во европските купови, покретие и на европски и на првенства кои што ќе добијат нели делегирање во однос на она што се вели надпреварување под закрила на ЕХФ. Веќе споменав на почетокот, екипата на Пролет се наоѓа на четвртото место на табелата во борба за плейоф, барем кога станува во ова Б група. Вардар е лидер со 30 бодови и надпревар повеќе во однос на Еврофарм Пелистер, кој што има 27, значи Вардарци има 10 победи и 1 пораз. Тимот, односно актуелниот шампион Пелистер, 9 победи и 1 пораз. Потоа следува тимот на Бутел со скор 6-4 и 18 бодови. Пролет е на четвртото место со скор 5-5 и 15 победи, со тоа што овие две екипи одиграа, значи само еден надпревар меѓу себе, оној во Бутел, каде што тимот на Бутел забележа победа од 33-26, што значи дека надпреварот во последното коло, доколку нема некои големи изненадувања, може би и ќе биде еден од клучните и за подобра стартна позиција во однос на овие две екипи, кои што, условно кажано, се загрозени тука од тимот на Golden Art, кој има 13 поени, со тоа што оваа екипа има еден нерешен надпревар одиграно со тимот на Прилеп, кој што е на шестата позиција со 7, следуваат Вардар Неготино и Мулти СС со по 6 бодови, почна надпреварот, значи во светло-зелена комбинација тимот на
пролета во традиционалните сини дресови и ракометарите на Мулти СС. Палевски, Василевски, Андоновски, Мајнов, Додевски на пикерската позиција Арсеновски и првата одбрана ја бележиме за домашниот голман Виктор Василевски. Непрецизни домашните, мислам дека пребрзо шутираше Давид Димевски во оваа ситуација, останува резултатот оној почетниот 0-0. Андоновски, капитенот на гостинската екипа, Арсеновски во оваа прифати топката. Негов прв гол, односно прв гол и на надпреварот. Тоа е повратник во нашата лига. Млад играч кој што мина дел од својата кариера во Швейцарија, во Амичитија Цирих. Едноставно потекнува од школата на Металурка, односно добро му е позната оваа сала. Јорданов. Димески. Со број 7 Димитар Узунчев. И сега задржан од Арсеновски. Димески. На голот на пролет, втора сезона, Данило Михалјевич, интернационалец од Црнагора. Ги одигра сите надпревари до сега и има постигнато и 3 голови, значи нема да биде чудно ако се обиде во секоја прилика кога ќе има можност на празен гол да упати удар. Одигра излегува Андре Стојановски, кој што е претежно играш само за одбраната, барем во овие воведни минути, на негово место Давар Палевски. Најдобриот стрелец на гостинскиот тим со 51 гол, но најголемиот дел од головите ги има постигнато с удар од 7,18 м. Андоновски. До Василевски. Овој за Мајнов. Арсеновски. Уште еднаш бие, но овој пат стативата сојузник на Василевски. Оди полу контра за домашниот тим Мулти СС. Димевски. Убаво проигрување до крило и има тука непрописен прекршок. И ова ќе биде првото исклучување на надпреварот. Број 21. Андре Стојановски. Тоа сега во шампионатот 3 исклучувања, ова за него е четврто. Божидар Илиевски на линијата за 7 метри. 26 реализирани од 28 овиди. И уште еднаш прецизен, ја продолжува својата реализаторска серија, барем кога станува збор за ударите од 7 метри. Без промашување на 8 надпревари. Овој ракометар промаши на првите два дуела со Голден Арт и со Еврофарм Пелистер. Мајнов. Празен е голот на пролет. Андоновски, но и тука ќе има удар од 7 метри. Имаше еден контакт при обидот да го одигра на завршен удар. Андоновски. Времето полека тече, што би можеле да кажеме е во корист на екипата на пролет, особено што имат исклучен ракометар. И сега Мајнов на линијата за 7 метри. Прецизен Мајнов погодува за 2:1. Обичајно Палевски ги изведува ударите од 7 метри, меѓутоа тој сега е надвор од играта. Заради исклучувањето на Андре Стојановски, со кој се менува на таа позиција, барем кога станува збор за овој дел од надпреварот. Јорданов се крена високо, но од второбит успева да погоди со финта, дојде до празен простор, изравнува на 2-2. Се уште ова периодот од играта, кога тимот на пролет има играч помалку, уште 10 секунди. Во игра се врати Палевски.
Андоновски, Василевски. Мајнов, една искусна бековска линија, со многу надпревари во нозете, пред се и во суперлигашките дуели. Василевски и уште еднаш за Арсеновски. Трпеливо течеше нападот на тимот на Пролет, кој ево во петата минута има предност од 3:2. Два реализирани седмерци, по еден на двете страни, едно исклучување кај гостите, кои имаат предност од еден гол. Во тимот на Мултиесенс, на денешниот надпревар, го нема играчот од бековската линија, Омер Агич, а сега ја бележиме и првата интервенција на Данило Михалјевич. Јорданов. Нема простор топката да дојде до пикерот на Мултиесен. Сега полуконтра на спротивната страна, Василевски. Разредена одбраната на Мултиесен, но ниту па гостите има можноста да организираат течна акција. Искуството во едни вакви надпревари секако е од голема помош, особено што гостите важат и за фаворити. Сега втор погодок за Мајнов. По два гола за Арсеновски, за Мајнов. Јорданов бие крај голот. Услови имали за против напад. Контра на гостите за сега веќе плюс 3. Погодува со број 11 Виктор Додевски. Ова беше знак за тајм-аут за Иван Марковски. 2-5, 6 минути 45 секунди од првото полувреме. Сметам дека со право во оваа ситуација се лути Марковски на своите играчи, особено што барем во неколку наврати има избрзани удари од бековска позиција. Ако можеме само да го вметнем и оној дел моментот кога Михалјевич имаше една одбрана, чист зицер го спречи ударот на Јордана од 6 метри, сам дека бековите не се доволно трпеливи за да се одигра завршница како што посакуваат, особено што ниту една топка не стигна до пикерот Карасманакис, барем во досегашните нецели 7 минути од надпреварот. И секако првата замена во игра на централната бековска позиција Божидар Илиевски, а на лево крило ќе оди Давид Димевски. Споменав пред малку, го нема Дарин Омерагич во овој досегашен текот на природот, и сега Јорданов успеа во својот обид, негов втор погодок. Помалку може би како летаргично да го започна младите ракометари на Мултиесен со овој надпревар. Иако не дека нешто поинако играат гостите, но тие сепак рутинирано го прават тоа. Го чекаат моментот за да дојдат до позиција. Сега грешка во чекориот Мајнов. Прва техничка грешка за гостинската екипа. Илиевски. Секако искуството и бројните надпревари во домашното првенство знаат да го направат битен моментот да се искористи предноста која имаат. Илиевски комбинира сега надворешните играчи на Мултиесенс. Успеа да се извлече Јорданов од зафатот на Василевски. И дали он е прекори од Марковски на паузата за побораниот тајм-аут. Вродија со плод, два гола за Олег Јорданов, 4-5.
по на серија 3:0 на Мултиесенс, на пролет сега Мултиесенс има серија 2:0. Майнов. За момент пресече на топката, но судиите од Битола, Димитар Митревски покажува жолт картон. Останува тимот на пролет во напад. Андоновски, капитенот, успеа да го проигра Арсеновски, трет негов погодок. Бараат гостите пробивање, но нема ништо судиската двојка. 6-4. 9,5 минути од надпреварот. И натаму без проигрување на пикерот од тимот на Мултиесенс, тоа е знак дека пред се во одбрана да пролете добро играт во оној централен ден. Узунчев, Илиевски, крената раката за пасивен напад на судиите Јорданов, и чекор повеќе имаше под прекршок од Арсеновски. Илиевски, Арсеновски убаво изреагира, се густови за контранапад Мајнов и одбрана на Василевски. Не користат сега и гостите Зицер, Василевски втора интервенција, успеа да го запре ударот на Мајнов. Уште еден прекрасен гол за Јорданов, негов четврти, тој е најефикасниот играч на надпреварот. Ги постигна сите голови од игра за неговиот тим, ако петтиот гол беше дел на Божидар Илиевски од 7 метри. Долго траат овие комбинации на тимот на пролет во обид да се изнајде позиција. Сега тоа го користи Ласко Андоновски. Негов прв гол. Искусен коментар кој што еве ја има и капитенска талента на екипата на пролет. Вистински лидер на овој тим. Во составот на оваа екипа, барем до сега не беше во игра, се наоѓа и Дејан Пецаковски, поранешен повремен репрезентативец на Македонија. И конечно проигрување за пикер Карасманакис, негов прв гол. Како да го бара тоа ракометарите на Мултиесенс. И на таму гостите имаат минимална предност пред се благодарение на оној период од играта од 5-та до 7-та минута кога направија серија 3:0. Андоновски. Чекор повеќе за овој гол нема да важи. Андоновски уште еднаш фаулиран. Мајнов, прекрасен удар на Мајнов од пречката. Топката завршува зад линијата. Трет гол за Доне Мајнов. Јорданов за Димески и тој пронајде простор меѓу стативата и противничкиот голман. И се запишува во листата на стрелците Давид Димески.
И натаму гол предност и промена на голманската позиција на голот на Пролет, на местото на Михалевич, сега е Андреј Петковски. Еден од коментарите кој потпиша и нов договор со тимот на Пролет, Мајнов, уште еднаш, но сега пречката сојузник на Василевски, остана во терен. Топката, сега полуконтра за Димевски. Негов втор гол, 8-8, изравнување. По 2-2, ова е првото изравнување или трето на надпреварот вкупно, 1-1 и 2-2. И замена во тимот на Пролет. Со број 13, Мартин Димов. Сега тој оди на позицијата на десно крило, а Виктор Додевски ќе биде десен бек. Направен прекршок. Еднакво на почетокот на преносот споменав во неколку наврати, Марковски и Јович и двајцата имаат и репрезентативно искуство и настапувано во најголемиот дел од тимовите во Македонија. Само да го забележиме четвртиот гол за Арсеновски. Интересно е тоа што дури во пет клубови имаат настапувано и двајцата. Останува збор за Пелистер, Вардар, Металург од Македонија, Загреб и Трст, инаку и веќе споменав и македонски репрезентативци како тренери. И двајцата работеле и во Металург и во Еврофарм Пелистер 2, односно екипата на работник Еврофарм. Димовски успеа повеќе голмански да спаси таму, но сепак топката била во аут. На половинот првото полувреме гол предност за тимот на Пролет. Сега дали Василевски е повлечен од игра. Андреј Стојановски на позицијата бек. Ласко Андоновски и ќе има 2 минути исклучување. Прво за тимот на Мултиесенс. И повторно и тука играчот со број 21 го заработува исклучувањето. Само збор за Олег Јорданов. И сам дека доцна реагираше во ситуацијата да го затвори просторот, па така. Неговата рака заврши во пределот на главата на капитенот на противничкиот тим. И сега погрешно додавање од Ласко Андоновски. Него реализираат првиот напад со играч повеќе, ракометарите на Пролет. И разбирливо, без голман во следниот период, додека имаат исклучен играч. Теодор Тодевски во игра. Илиевски. Тодевски. Озунчев. Тодевски, но ја загуби топката, голот е празен. Успеваат да погодат ракометарите на Пролет, го направи тоа Виктор Додевски. Негов втор погодок, 8-10. 40 секунди од казната за исклучениот Јорданов. Долги комбинации со цел да измине повеќе од времето на исклучениот ракометар, но сето тоа резултираше во предходниот напад со грешка. Сега Тодевски бара простор, сепак асистира за Илиевски. Нова позиција, Валентин Карасманакис, негов втор гол и тоа овој пат со играч помалку. Неговиот тим кога има играч помалку. Грешка сега на Стојановски.
не може да бидат задоволни ракометарите на Мултиесенс во овој период, кога има играш помалку, примија еден и постигна еден гол. Но при тоа треба да напоминам дека гостите направија две грешки во нападот. Димитар Узунчев, Илиевски. И сега одличен гол на Теодор Тодевски. Вистински проектил, негов прв гол на денешниот надпревар за ново изравнување. Четврто. 10-10. 19-та минута од надпреварот. Ова може само да навестува на интересен тек на дуелот. Окој барем за сега Јовиќ не игра со сите расположени сили што ги има. Андоновски. Му избега топката на Андре Стојановски. Втора негова грешка во 2-3 минути. Сега Димевски против напати. Ова е прво воство за тимот на Мултиесенс. Разбирливо во една ваква ситуација. Следува и тайм-аут по овој гол контра за домашниот тим. Јовиќ го повара првиот тайм-аут. Сабучинокот на голманите, барем во овие до сегашни нецели 20 минути. Василевски две одбрани на спротивната страна. Михајлович имаше една, па беше и заменет од таа причина. Некако грешките се составен дел од играта во напад, па така по овие две грешки од предмалку на Андре Стојановски дојде и до промена на водството. Сега мали проблеми со звучните уреди, односно со семафорот. И сега мора судијата Димитар Митревски да види за што станува збор таму на записничката маса. Мераш на време, Свети Станковиќ, записничар Лела Јашар. Тука и делегатот Игор Огненов. Беа вратени, мислам дека 3-4 секунди. Може би на истекот од ова прво полувреме и тие да бидат многу важни. Во игра се врати Василевски. Андоновски бие и погодува. Изравнување број 5, 11, 11. Сигра ефикасно, ако ништо друго, барем овој делот над преворот, може да се очекува двете екипи до крајот на овој дуел да го надминат просекот на голови кои што го постигнуваат. И во едно што примат, така на пример Пролет има просекот 20,8 по надпревар постигнати голови, 20,7 примени. Слична е ситуацијата и со Мултиесенс, 25,7 постигнати, 31 примена. Сега ја бележим и првата одбрана за Андри Петковски. Еко Јовиќ дојде на местото на Алексо Лембанов,
кој по поразот на пролет во Неготино од екипата на Вардар Неготино во осмото коло поднесе оставка во двете следни кола. Екипата ја водеше Илија Темелковски, кој што и легенда на овој клуб, а сега едно лошо додавање од Одевски за Арсеновски, топката удри во неговото нозе. Во тој период тимот на пролет забележа една победа и имаше еден, да не кажам, очекуван пораз. А сега невнимание на Димевски, контранапад на спротивната страна. Андреј Стојановски ја реализира оваа контра за негов прв гол. До сега 9 постигна во првенството и тимот на пролет повторно има водство. Единаесет 12 во 23-та минута од надпреварот. Грешките се најчесто причина за контранападите и ако една од екипите успе да врза серија голови, Андоновски, не стигна топката за Арсеновски, Тодевски внимателен во одбраната и сега она промена што ја имат во првото полувреме, Давор Палевски игра само во нападот. Андоновски за Арсеновски. Убава асистенција за сигурна реализација. Петти погодок за Филип Арсеновски. И сега серија од 3 гола за гостинската екипа. 11-13. Узунчев и тој погодува негов прв удар кон противничкиот гол. Убав скок шут за да го намали водството. Василевски. Сметам дека малку ја допре топката. Виктор Василевски на голот на Мултиесен, спудерот на Александр Василевски. Шанса сега домашните да го изедначат резултатот. Илиевски, Узунчев се реши на пробив. Два гола во низа за Димитар Узунчев. 8 постигна против Бутел и успева да изедначи 13-13. Ова е шесто изравнување на резултатот. Се игра фери коректно. Нема некои жестоки прекршоци. Само дека се е во рамките на дозволеното. Е сега задржан Андоновски. Право време на реакција на домашната одбрана. Андоновски. Имаше чекор повеќе, затоа ова додавање не е признаено, вратена е топката на средината. Удар од 9 метри. Василевски. Греши Василевски, услови за контранапад на домашниот тим. Божидар Илиевски сега во продор. И одлична интервенција на Андреј Петковски. Втора интервенција. И на двете страни имаше по неколку вакви нереализирани контри. Знак дека голманите се максимално концентрирани. Иако во главном головите беа постигнати од реши си изработени акции. 26-та минута започна да тече, 26 голови до сега на надпреварот. Додевски и Андоновски комбинираат во игра. Андре Стојановски повлече Василевски, сега Андоновски постигнал уште еден погодок, кога нема кој, тука е капитенот. И на спротивната страна продолжува серијата на Узунчев.
Трет гол поред за Димитар Узучев. Сега той го одржува тимот на Мултиесенс резултатски во игра. Последните три голови се токму од него. А нешто повеќе од 3 минути до крајот на надпреварот, односно на првото полувреме, се извинувам. Додевски, Андоновски. Арсеновски со Андре Стојановски. Се обидуваат со излегување ракометарите на Мултиесенс да спречат дел од додавањата. Сега малку станува и по-жустро на теренот, особено кога ево напад тимот на Пролет. Ке мора да се интервенира и на подот. 2.46 до крајот на првото полувреме. 14-14. Андоновски. Додевски. Позиција за Додевски под прекршок, нов удар од 7 метри. И сега се упатува кон линијата до Немајнов, кој беше на клупа повлечен некаде во 12-13 минута. За мене и на голманската позиција кај тимот на Мултиесенс. Наговорот е Георги Ермановски. Имаше 10 одбрани со екипата на Вардар Неготиново, кој неговиот тим стигна до победата. Сега прецизен Мајнов. Четврти погодок за него, гол предност за Пролет до крајот на први дел 2 минути. Илиевски Јорданов, Димитар Узучев, некако се стабилизираше оваа надворешна линија кај тимот на Мултиесенс. Узучев сега во блокот. Александар Василевски на време постави блок. Јорданов. Илиевски комбинира со Узучев, повторна топка сега за крило. И нема промашување, број 19, Мартин Димовски, негов прв гол на овој надпревар. Вкупно 24 во досегашниот текот првенството. Пети стрелец во својата екипа, а ова е 8 изедночување. Грешка на Додевски, му избега топката, празен е голот. И дали ќе влезе топката во гол? Една интересна ситуација. Успеа да погоди Димевски. Забележа дека противничкиот голман е на клупата, како што често знаат тоа да го прават голманите, додека нивната екипа е во напад. Андреј Петковски успеа малку да ја допре топката, но не успеа да спречи да заврши во неговата мрежа. Последни 30 на секунди од првото полувреме, гол предност за Мултиесенс. Во најголемија дел од првото полувреме гостите, тимот на Пролет беа во водство, но еве сега финишот на првиот дел минува во знакот на домашната екипа, која успева да ги реализира, да ги казни грешките на противникот. Арсеновски со многу напор успеа да дојде до позиција за шут, негов шести гол, 8 секунди до крајот. Има реакција од двете клупи, 16-16, сам дека и најправедно ќе биде. Барем ова прво полувреме да заврши со нерешен резултат, иако домашниот тим еве има шанса во овие преостанати 6 секунди да упати удар кон противничкиот гол. Ке мора сето тоа брзо да биде одиграно. Топка за Јорданов, Илиевски и убава акција за водство на полувреме. Мултиесенс 17, Пролет 16, тактички добро го изведе овој последен напад за помалку од 6 секунди успеа да упатат удар, па така екипата
на Мултиесенс има предност от 17-16, най-ефикасни во двата тима до сега Йорданов со 4 голови кај Мултиесенс, а на спротивната страна Филип Арсеновски постигна 6 голови. Сонцето, все енергия. Кога секој километар во лето значи сила и истрајност. Кога есенскиот дожд е инспирација за успех и среќа. Кога секоја преградка во зима дава сигурност и безгрижност. Сончев витамин во секој ден од годината. Витамин D3 на алкалоид. Повеќе од витамин. Кафетин Колд – ефикасна комбинација за ублажување на симптомите на настинка и грип. Ги намалува болките, ја намалува телесната температура и секрецијата од носот и ја ублажува кашлицата. Лекот содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употреба и за несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет. Токму затоа го креиравме новиот дизајн на Магнезиум 400 Plus B комплекс за секојдневна употреба под брендот Multi-Essence. Од сега со три нови премиум производи, мултивитамини и минерали во форма на таблети и кесички за директна употреба. Multi-Essence е нашиот влог за здраво секојдневие од Алкалоид. Ефикасен при главоболка, забоболка, болки во грбот, мускулни болки и ревматски болки. И, ти најдов. Што тоа? Побрзо до целта со Blockmax Rapid. Пред употреба, внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Убави мигови се случуваат меѓу две трепнувања. Убави спомени се оживуваат меѓу две насмевки. Важни одлуки се носат меѓу две воздишки. Иако кратко, времето меѓу две трепнувања е нашиот контакт со себе и околината. А првиот контакт е најважен. Во потребата да ја заокружиме линијата за комплетна нега на очите, ја обезбедивме формулата на Проколин Софтленс, повеќенаменски раствор за меки леќи, со кутија за чување на леќите. Почувствувај разликата со Проколин Софтленс, заедно со останатите производи за комплетна нега на очите. Од Алкалоид. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несеканите дејства на медицинското средство, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Колеги, кога се користат пробиотици? Кога пиеме антибиотици. Кога ни е надвен стомакот. Кога имаме диареја. Кога одиме на пат. И за одржување на нормална рамнотежа на цревната микрофлора. Диастоп Директ. Прашок за директна употреба. И Диастоп пробио капсули. А од сега и капки Диастоп за бебиња, кои може да се користат од најмала возраст. Диастоп за вашите стомачни тегоби од Алкалоид.
Пред употреба да се прочита опакството. За индикациите, ризикот от употреби за несаканите действа на граничниот производ, консултирайте се со вашиот лекар или со фармацевт. Почетокот на второто полувреме од надпреварот од 11-тото коло од Б групата во ракометната Суперлига. Дуелот меѓу Мулти Есенс и Пролет, резултатот 17-16, водство за домашниот тим. Иако во поголемиот дел од првото полувреме водството го има гостите, а сега овој удар на Јорданов, кој е најефикасен кај домашните со 4 голови, заврши покрај голот. Василевски, Андоновски, Арсеновски, овој ја продолжува серијата погодоци. Постигна 6 во првото полувреме, еве го и седмиот за 17-17. Резултатот беше изедначен дури 9 пати во првото полувреме. Ќе биде интересно секако да видиме како ќе заврши овој дуел, особено што веќе споменав, двете екипи се менуваат често во водството, најчесто сериите беа од 2 до 3 гола во низа. Повоството и сега прекрасен погодок на Јорданов, негов петти. Домашниот тим води 18-17. И сега забележувам на клупата на Пролет Александар Јович, кој од оваа недела, ова е негов прв
надпревар на кормилото на овој клуб. Додевски, само да го запишеме неговото име како стрелец, негов трет гол. Значи, од понеделникот Јовиќе на кормилото на Пролета. Во игра го внесе и Дејан Пецаковски, искусниот ракометар, со број 8. Не беше во првото полувреме, ниту еднаш во игра. Еден од столбовите на одбраната на тимот на Пролета. Топката остана во терен, под прекршок беа домашните ракометари. Инако во тимот на Пролета, од оние надпревари од предходно, недостасуваат Антонио Николовски, Михаил Тотич. Над спротивната страна Омерагич го нема, помладиот од браќата Омерагич во тимот на Мултиесенс. Јорданов. И сега дали лактот заврши во лицето на Василевски, кој испушти болен крик. Судина над преворот, Димитар Митревски, Благочи Тодоровски од Битола, делегат Игор Огненов, исто така од Битола. Крената раката на судиите за пасија напад, домашниот тим ќе мора брзо да заврши. Илиевски, кој пред звукот на сирената успеа да постигне гол на крајот од првиот дел, сега не успева. Дали ќе успее во овој обид, се избори само за нов прекршок. Слободен удар. Јорданов. И повторно мислам дека им уште само она едно додавање. Затоа и неколку ракометари на Мултиесен сега во еден вид да постават блок за Јорданов да шутира. Обид на Јорданов, но само во раците на Додевски. Андоновски, Василевски. Се формираш од браната на Мулти Есенс. 18-18. За екипата на Пролет да важе надпревар, за да се задржи чекорот со екипите кои што се во позиција, тие се ногијат на четвртото место, односно да дојдат на чекор, може би евентуално со позитивен скор во следните три надпревари, да дојдат и до освојување на третото место. Исклучен еден домашен играч со број 22, Валентин Карасманакис. Денеска немаше многу ефектни топки до него, не стигнува пред се топките за да успее тој да реализира. Постигна два гола. И сега неколку замени во тимот на Пролет. Доне Мајнов е во игра. Само да видам, со број 20, Томислав Димовски на позицијата на среден бек. Дали на повреда се пожали Ласко Андоновски. Василевски, а сега Димовски веднаш погодува 19-годишниот ракометар. Ја користи предноста од играч повеќе за водство на неговиот тим. 19-18. Инако, кога сме кај овие две екипа, пред се, екипи пред се во ние младински категории, во минатото првенство, тимот на Мултиесенс, кој што пота стана и суперлигаш, во четвртфиналето имаше во младинска конкуренција загуби само еден надпревар, и тоа од младинскиот погон на Пролет. Инаку тој тим на Мултиесенс минатата година на убедлив начин стигна до пласман во суперлигата со само еден нерешен резултат, во меѓувреме грешка на домашниот тим без ниту еден пораз. Нерешениот резултат го има со Аеродром и исто екипа која оваа година е во суперлигата. Тимот на Пролет пак минатата година заврши како осмопласирана во плейофот. Инаков купен биланс има 11 победи, 3 нерешени, 14 порази за 8 место. И сега Доне Мајнов имаше простор, но не успеа да бие, успеа да изнуди удар од 7 метри. Бали по направило играчот над кој е направен
прекршокот за пенал, не го изведува од таа причина и сега Давар Палевски. Најефикасниот играч во овој тим. Денеска негов прв гол. Постигна 12 голови против Вардар Неготино. 6 голови има постигнато на вториот надпревар со Вардар Неготино, со Мулти Есенс и со Голден Арт. И тоа е еден од ракометарите со Пецаковски, со Андре Петковски, кој ги продолжија договорите со тимот на Пролет. Нема да брзат гостите, особено што домашниот тим веќе е комплетен. Игра за прв па денеска и Марко Трајчев со број 9. Еден од пикерите, но секако возраста може би е причина што во главном е дел од составот, не е и на теренот. Мајнов, кај креголот. Сега две замени во тимот на Пролет, напад одбрана. Мајнов и Димов излегоа, тие се што игра до на поблиска страна до клупата. Ласко Андоновски, натал му се укажува лекарска помош. Јорданов. Сега одбраната на Пролет речи си многу поподвижна, не е она класична 6-0. Јорданов запрен. Интервенција број 2 за Данило Михајлевич. Но почетокот на преносот споменав, знае да постигне и голови, досега има 3, но барем на денешниот надпревар додека беше во игра немаше таква позиција. Димковски, грешка, услови за против напрат на спротивната страна со број 19 Димовски и прецизен. Втор гол беше тоа за Мартин Димовски. Десното крило на Мулти Есенс. Мајнов Арсеновски. Постигна еден гол во второто полувреме, вкупно 7. Андоновски се вратил во игра. Мајнов, позиција за крило, Димов, но брани Василевски. Четврта интервенција за Виктор Василевски. Имаше 13 против Голден Арт и тимот на Прилеп. Кога неговата екипа успеа да дојде и до она победа. Значи, Мулти Есенс со две домашни победи против Прилеп 31-30 и против Вардар Неготино 30-27. За разлика од нив Пролет 5 победи, триумф против Вардар Неготино 35-21, две победи против Прилеп 30-25 и 19-22. Да видиме што ќе досудат судиите. Исклучување број 11 Виктор Додевски. Второ исклучување во тимот на Пролет. Сега шанса во следните две минути Мулти Есенс да дојде до позиција. Најпрво треба да изедначи, а потоа евентуално и до водство. Илијски, Узунчев, Јорданов, Димитар Узунчев, бидејќи неговиот брат е исто така на клупата. Јорданов, Илијски, позиција за крило, Димевски, но топката заврши дали покрај или сепак и во главата и во рамото на Михајлевич.
тоа е моментот на искуство кај вакви екипи или момент на младост и неискуство во тимот на Мултиесенс. Чиста позиција, ваков зицар требаше да се реализира, што ќе донесеше секако мотив плюс за тимот, особено што противникот останува со позитив од еден гол. Василевски. Андоновски. Василевски. И со помош на блокот, топката во голот. Негов прв гол денеска. Има вкупно 30 постигнати. Јорданов ја користи предноста на неформираната одбрана на противникот. Шести гол за Олег Јорданов. Но оној предходен гол на Василевски, исклучително важен за тимот на Пролет, постигнат со играч помалку. И сега голот на гостите е празен. Василевски. Андоновски. Мајнов успеа да најде простори меѓу двајца противнички играчи и да го совлада противничкиот голман. Доне Мајнов, гол број 5. Досудено е пробивање од Узунчев. Не им се брза на ракометарите на Пролет, особено што сега имаат и два гола предност, и се рекла рутински на искуство, ја користат секоја шанса. Василевски постигнуваат лесни голови во моменти кога треба. Втор погодок за Василевски. Додека на спротивната страна, младите ракометари на Мултиесенс постојано се тие кои што имаат преголема желба и сето тоа може и да носи контраефект. Буквално за секој погодок треба максимално да го одработат. Јорданов. Илиевски. Позиција за Димевски. Сето ова одлично направено. Давид Димевски, гол број 5, до сега најмногу постигна против тимот на Вардар, 4, ова е негов најефикасен надпревар. Има вкупно 21 гол до овој надпревар или сега вкупно 26. Мајнов, Василевски. Не стигна топката за Арсеновски, ако тој добро се отвори. Димовски во контра, класична контра, гол за домашниот тим, 22-ри. Мартин Димовски, уште еден гол од контра во второто полувреме и сега повторно гол предно само за гостите. Андоновски. Мајнов. И на тоа му комбинираат бековите на Пролет. Мајнов. Бараат од домашната клупа, веќе пасивен напад. Крената раката на судиите. Многу поангажирана игра во одбраната на домашните во овој период. И сега чекар повеќе на Андоновски. Овој гол не важи. Андоновски за Арсеновски, овој успеа да му избега на противничкиот
играч упати удар да изнуди седмереца и две минути исклучување за играчот со број 2 Давид Ивенски. Беа трпеливи гостите. Ја одработи ова акција како што треба и дојдоа до реализација, односно до упат, да упатат ударот 7 метри. И повторно до Немајнов. Има 2 од 2 на овој надпревар. Или 2 од 2 и досега во првенството. Беше трети изведувач на седмерците, но денешниот надпревар дојде во позиција да биде прв. Овој седмерец не успеа да го реализира. Останува гол предност за тимот на Пролет и играч повеќе за гостинската екипа. Голот на домашните е празен. Товарот на игра денеска кај Мултиесенс падна буквално на мал број на играчи. Димовски успеа со фита да се ослободи од противничкиот играч. Играч помалку погодува негов четврти гол, ново изравнување. 23-23. Андоновски ја користи предноста од играш повеќе. Јорданов, Димитар Узунчев, Илиевски, најголемиот дел од надпреворот како бекови на Мултиесенс. Сега тоа се играчите кои што се, би се рекло, на теренот. Тодевски беше само еден кус период со помош на блокот. Ке биде тоа удар од аголот за домашниот тим. Со број 3 во игра и Михајло Костовски. Димовски, за момент Палевски пресече, но само за момент, а сега Илиевски, одличен скок, удар, дијагонално во спротивниот агол, еден од поубавите голови на денешниот надпревар, ако се бира секако во конкуренција на топ 3. Ново изравнување, 24-24, 13-ти пат надпреварот е нерешен. И сега повторна промена на голот на Пролет. Се враќа Андри Петковски. Данило Михајлевич, до сега три одбрани. Андоновски биеше право во противничкиот голман, но и под прекршок. Арсеновски. Василевски, премногу празен простор за еден искусен ракометар, како што е Василевски, 30 годишен, сите три гола во второто полувреме. Досега во првенството, трет стрелец во екипата на Пролет, зад Палевски и Андоновски. Меѓутоа денеска и таа позиција ќе ја загуби, бидејќи Арсеновски има вкупно 35 голови барем досега. Димитар Узунчев имаше одлични 7-8 минути во финишот на првото полувреме, кога постигна 3 гола од исто толку удари. Довар меѓу чекор за Јорданов, но одбрана за Петковски. Мајнов, позиција за Кригов, крило Палевски и негов прв гол од оваа позиција. Денеска малку играат преку него. Гито бандажира на едниот прст на неговата лева рака, може би и од тактички причини играта е што помалку да не биде оптоварено левото крило на Пролет, кој го постигна својот прв гол денеска. Илиевски.
Јорданов, излегува Додевски на него, Димитар Узунчев и Илиевски. Димитар Узунчев и ново започнување на акција, која е веќе пасивна. Успеа некако да ја уфрли топката во голот Карасманакис, негов трет погодок, во едно исклучување за Василевски. И сега ќе следат интересни 10 и пол минути до крајот на надпревар. Иако, мислам дека Иван Марковски се подготвуваше да побара и тајм-аут. И сега неколку замени, можам да кажем и Хокјарски во тимот на Пролет. Андри Стојановски се враќа во игра. Го немаше добар дел во второто полувреме. Последни 10 минути. Андоновски цврсти во одбраната, ракометарите на Мултиесенс. Трената раката за пасивен напад, Андоновски за Арсеновски, успеа да додаде топката Андоновски, но судиите одбитола. Димитар Митревски и Благочет Одоровски сметат дека имало фаул, а сега жолт картон за клубата на Мултиесенс. Минута и 7 секунди. Мислам дека веќе крената раката на судиите за пасивен напад. Во Пролет ќе треба брзо да размислуваат и да шутират, но и чим има казна, сепак останува нападот на гостинската екипа. Не е веќе пасивен. Андоновски, сега повторно пасивен напад за Пролет. Мајнов отиде во гужва меѓу неколку играчи, но сметам дека овој пат ова тактички го направи само за да добие во време, односно да тече времето од казната на неговиот соиграч. Андоновски, Мајнов, повторно работа е загуба топката, Арсеновски, но одлична интервенција за Виктор Василевски. Не гледа дека голот е празен, Димовски. Позиција за Димовски, успева да погоди за изравнување. 26-26, гол од контра, уште еднаш Мартин Димовски, негов пети гол. Четрнаесето изедначување на резултатот. Ќе биде долги овие последни 8 и пол минути, особено што и двајцата тренери имаат право на тајм-аут, а првиот го бара Александар Јович. Инаку од ова 11-то коло веќе се одиграа неколку надпревари. Алкалуид во четвртокот во рамките на групата А го совлада тимот на Аеродром 42-28. Вчера Тиквеш го победи тимот на МРК Куманово 37-21. Денеска во тек е дуелот меѓу Скопје и Струга, кој може би веќе и е завршен, секако до крајот на надпреварот ќе се обидам да ве информирам и за конечниот исход на тој надпревар. А од 19:30 во Битола играт Еврофарм Пелистер 2 и тимот на Охрид. Во рамките на оваа група, каде што играат овие два тима, Вардар вчера го совлада тимот на Прилеп 36-26, а од 17:00 надпреварот меѓу Еврофарм Пелистер и Вардар Неготино. Утре се игра на последниот надпревар меѓу Голден Арт и тимот на Бутел.
Василевски се врати во игра. Андоновски, не стигна топката за Арсеновски. Но в контранапад и повторно Димовски. Позиција за Димовски уште еднаш. Едноставно ја решета мрежата на тимот на Пролет. Димовски 27-26, сега гол предност за екипата на Мултиесенс. Максимално ги казнуваат грешките на противничкиот тим, ракометарите на Мултиесенс, особено во овие последни десетина минути од надпреварот. Во Струга над преварот веќе завршен. Скопје беше домаќин на тој дуел и загуби од Струга со 29-38. А сега Мајнов. Шести гол за ново изедначување. 27-27. 15-то изедначување на над преварот. Со шестиот гол на Доне Мајнов. Ударот 7 метри, покажува Димитар Митревски. Божидар Илиевски имаше еден седмерец во досегашниот текот на преводот, успешен. И сега прецизен уште еднаш. Продолжува неговата серија на реализирани седмерци. Има 28 од 30, но на последните 8 надпревари нема промашено. Во едно гол предност за екипата на Мултиесенс. Андоновски, позиција за Палевски, успева да постигне гол. Ново изедначување. И сега мораше Иван Марковски да го користи тајм-аутот, бидејќи веќе влегуваме во последните 5 минути. Уште еден возбудлив и неизвесен надпревар. Инаку првиот дуел меѓу овие два тима заврши со триумф на Пролет. 32-27, 5 голови разлика. Меѓутоа, тоа беше некаде на почетокот на првенството. Тимот на Мултиесенс во меѓувреме тогаш успеа да забележи две победи. Едноставно, ова млада екипа како да се крева од надпревар во надпревар. Што секако треба да се гледа и позитивно, особено што и на денешниот надпревар некако и товарот падна на неколку играчи кои што речи си ги играат сите 60 минути. Помеѓу време и замена на голот на Мултиесенс, Георги Ермановски, барем во овие последни 5 минути. Димовски ги заменија позициите со Димитар Узунчев. Но, впрочем, тоа се двајцата леваци во оваа екипа, кои што денешниот надпревар го одработуваат максимално. Јорданов, Илиевски, повторна топка за Јорданов, Димовски, му избега на Арсеновски, убав погодок, јунак во овие завршни минути од овој дуел, Мартин Димовски. Негов седми гол, сега тој е најефикасниот во својот тим, секако со Филип Арсеновски, двајцата најпрецизни на надпреварот. Василевски не стигна топката за Арсеновски, но судите до судија
прекршок. Майнов, Андоновски, Василевски, повторно Майнов, прекършок. Пасивен напад, Андоновски бие, успева да погоди, пети негов погодок, ново изедночување. И сега грешка на ракометарите на Мулти Есенс во обид да одиграат брз центар. Давор Палевски на брзина, два гола за гостинската екипа која во овој период делува како казнена експедиција пред се оние искусни играчи. И за речи си 15 на секунди и од негатива 1 дојдоа до плюс 1. 29-30. Во обид да се одигра брз центар, да неформирана зона на противникот. Погрешија ракометарите на Мулти Есенс. 3,5 минути до крајот. Сепак, се уште се во игра. Василевски, Пецаковски, двајцата најискусни, заедно со Арсеновски, тука во оној одбранен бедем на пролет. Едно несигурно давање, Димовски. Дали тој ќе преземе одговорност сега, нова грешка од ракометарите на Мулти Есенс. Андоновски, капитенот запира, нема да брза, 3 минути последни. И сега може би напад во кој може и да се реши победникот на овој надпревар. Младоста на искуството, брзо плетност го прават своето. Желбата за да се стигне побрзо до повисоко водство може би придонесе за онаа грешка од предмалку. Помалку 2,5 минути до крајот. Василевски. Майнов. Андоновски. Под прекршок. Времето сега тече во корист на гостинската екипа, тимот на пролет. Барато домашниот тим, пасивен напад, тоа го направи судиите, сега греши Андоновски. Контранападите беа решение за брзите голови на тимот на Мулти Есенс, сега го прават повторно тоа. Давид Димевски, гол број 6, двете крила, вкупно 13 голови. 30-30, 18-то изедначување. 18-ти пат над преворот е израмнет, 100 секунди до крајот. Нова драма во автокоманда. Да видиме кој на крајот ќе биде со насмевки на лицата. Василевски. Ќе одат под прекршок гостите, додека не додат во чиста позиција. Майнов задржан. И сега нов тајмаут за Јович. Минута и 10 секунди до крајот. Ке бара гол, секако тренерот на пролет. За притисокот по тоа да биде на спротивната страна. Интересен и возбудлив предсе неизвесен резултатски надпревар следиме во автокоманда. Дуелот од 11-тото коло меѓу Мулти Есенс и Пролет во неколку наврати. Гостите има и 3 гола предност. Предсе тоа беше во првото полувреме. На полувреме Мулти Есенс водеше 17-16, но на што најчесто беше во досегашниот текот овие 59 минути, беше тоа дека резултатот дури 18 пати беше израмнет. За Иван Марковски останува уште еден тајмаут. Секако да го проследиме овој напад на пролет. Андоновски. 4 чекори, затоа е досуден и фаул.
Не важи додавањето. Пасивен напад за Пролет. Майнов, Андоновски, Арсеновски. Погодуваше во првото полувреме од вакви ситуации во вториот дел. Само во два наврти успева да изнуди удар од 7 метри. Предходниот седмерец Майнов не го реализираше, сега Давор Палевски. Постигна еден гол, првиот судар од 7 метри. Погледнуваат и кон семафорот и присутните во салата. Погодува Давор Палевски за негов четврти гол и гол предност за тимот на Пролет. 25 секунди до крајот, Марковски погледнува кон семафорот и сега го користи и тој својот трет тајмаут. Потребно е во оваа ситуација сега да се стигне до реализација за евентуално да успеат домашите да освојат бот на овој надпревар, што сметам дека би било абсолютно заслужено, бидејќи според она што го прокажа и дека најчесто надпреварот беше со нерешен резултат, може би најправедно ќе биде по еден бод има за двата тима, но во спортот некогаш и последните секунди знаат да донесат насмевка на едната страна, а секако така кај другата страна. Затоа во овие 22 секунди Мултиесенс е и со играч помалку, значи принесе седмерец над Арсеновски. Димевски заработи исклучување. Па немаше да се игра сега 7-6. Да видиме што подготвија домашните ракометари. За 6 секунди на крајот од првото полувреме постигна гол за водство тогаш. Димовски. Позиција, одлишен цепели додавање, погодок за Илиевски, изравнување 31-31. Дали ќе важи овој гол? Судиите покажуваат голот на Арсеновски. Важи, радост за тимот на Пролет. ...31-32, вистинска драма со хепи енд за Пролет во последните секунди. Божидар Илиевски постигна гол за изедначување, но потоа од центарот на празен гол успеа да погоди Филип Арсеновски. Тоа беше негов осми гол, воедно и со тој погодок е најефикасниот играч на надпреварот. Гол за победа и радост на тимот на Пролет, иако може би според она што го следевме во целиот тек од надпреварот и домашните ракометари заслужија да освојат барем еден бод. На крајот да сумираме, нова победа за ракометарите на Пролет во рамките на Б групата во 11-тото коло, 32-31 во дуелот со Мултиесенс, триумф со кој сега се изравнуваат со бројот на бодови со екипата на Бутел во рамките на Б групата. Самиот тек на надпреварот донесе водство на почетокот на Пролет 5-2, за потоа во финишот на првото полувреме Мултиесенс да дојде и до водството 17-16 и во вториот дел се играше речиси гол за гол, па на крајот со гол буквално со звукот на сирената на стрелецот Арсеновски тимот на Пролет да дојде до триумф. Арсеновски со 8 голови беше најефикасен, најпрецизен, кај Мултиесенс беше Мартин Димовски со 7 голови. Ви благодарам за вниманието и пријатно.